Три златни и еден сребрен медал добија средношколците од Општинското средно училиште „Ацо Русковски“ од Берово на есенската сесија на меѓународниот натпревар „Математика без граници“ кој се одржа во Стара Загора, Бугарија. Златни медали добија учениците Христијан Чочевски и Моника Стојкова, ученици од трета година гимназиско образование, и Милан Тасевски од втора година, а сребрен медал освои Никола Чомовски, ученик од трета година. Првите три круга од натпреварот се одржуваат посебно во секоја држава, а последниот круг, односно финалниот, се одржува во Несебар, Бугарија. Па овие награди, се разбира, ќе ни бидат мотив да продолжиме понатаму со математиката, да се трудиме уште повеќе, да добиеме уште поголеми награди. Навистина е многу значајно да се натпреваруваш во целиот свет. Сепак, тоа е нешто што ти дава поттик да ги поминеш другите и да решиш што повеќе задачи. Имавме еден час за решавање на тој тест, имаше околу 20 задачи кои што требаше да ги решивме сите. И тешко ли беше? Па, во натпреварот имаше и тешки задачи, но повеќето беа лесни, според мене. Најпрво, за да се учествува на натпреварот, ни беше потребно 10 ученици, но потоа го сменија критериумот и можевме да се натпреваруваме со четири ученици од нашата гимназија. Успесите постигнати на меѓународно ниво е гордост за училиштето, но и за самата општина. А освен моралната поддршка и мотивација која што им ја дава градоначалникот Драги Наџински, тој како награда за нивните достигнувања им додели и таблети. Резултатите се неминовни, не само во рамките на границите на Република Македонија, туку и надвор од Република Македонија. Јас ќе им посакам и во иднина поуспешна работа и ние како локална самоуправа, јас како градоначалник, секогаш ќе давам и логистичка и материјална поддршка за таквите ученици. Во нашата општина меѓународните натпревари се нешто ново, новитет. По учеството, нашите ученици таму се претставуваат во најдобро светло и последните две години имаме добиено многу награди, кои награди ни овозможија да се вброиме во рангот на трите најдобри училишта во државата, кое рангирање за нас претставува еден голем успех, еден голем мотив за работа, за да го достигнеме и највисокото место. Квалитетот на образованието во училиштето е на доста високо ниво, истакна директорот Гоце Џалевски, што го потврдува и ова натпреварување, како и многуте признанија кои што беа доделени изминатата година, а и фактот дека училиштето од страна на Министерството за образование и наука е прогласено за трето најчисто и најбезбедно училиште во Македонија.